2 септември 1996 година. Не бев ни свесна дека летото поминува. Јас и Ема минувавме многу време заедно. Со часови зборувавме на телефон за нашите животи, за нашите размислувања и за многу други нешта. Но исто така и се гледавме кога таа можеше. Секогаш со нетрпение ги очекував нашите средби. Одвај спиев. Бев среќна, но вознемирена, затоа што ми беше убаво со неа и се плашев дека може да ја изгубам. И така, почна нешто да расте. Копнежот по неа. Копнежот да бидам во нејзината прегратка, да ја милувам, да ја бакнувам, потребата и таа истото да го сака, и таа да копнее по мене. Сега сме многу блиски, но понекогаш ја чувствувам противречноста што тежи и чекам. Го задржувам здивот кој е закачен на нејзиниот здив. Потоа еден момент подоцна срамот ме совладува, се мразам себе си и се задушувам во тој вжештен меур кој сака само да излезе од мојата утроба.